Штипските комуналци подготвени за зимски третман на животните во Штипскиот зоопарк. Имаме обезбедено храна доволно за животните, а исто така во однос на загревање на животните нема потреба од некое друго загревање, освен од поставување на постилки во живеалиштата на животните, каде може животните да се загреваат. Исхраната за зимскиот период е решен проблем, тврди првиот штипски комуналец. Тендерот е завршен и избрана компанијата што ќе е главен снабдувач со храна во зоопаркот. А исто така мора да потенцирам дека оваа година од наши извори со искос на детелина добивме околу тон и 300 килограми на детелина која ја употребуваме за исхрана на животните. Штипскиот зоопарк е единствен од ваков вид на македонскиот исток. Посебна атракција за посетителите е младиот мечок Теди, потем предувестата живина, но и екзотичните животни сместени во 50 кафези. Зоопаркот е отворен пред 4 години.